Групната фотографија пред кобното осмомартовско патување остана последен спомен за седум турски семејства. Седумте жени кои вчера трагично загинаа во сообраќајна несреќа денеска, на 8 март, се погребани во Бурса, а се требаше да биде поинаку. 46 работнички од фабрика од металната индустрија вчера од Бурса тргнале на 8 мартовско патување во Анкара. На половина пат кај местото Мезит, возачот ја губи контролата и автобусот се превртува на коловозот. 33 жени се повредени и се пренесени во неколку болници. Јан Чопик беаѓа, јарен, секи смарт. Навистина голема трагедија. Сите жртви се жени работнички кои одеа на 8 мартовска прослава во Анкара. Сообраќајната несреќа се случи во местото Мезит. Во автобусот се наоѓале 46 патници. За жал, 7 жени не ја преживеаа несреќата. Турските медиуми денеска пренесуваат дел од судбините на група работнички. Меѓу нив веројатно најтраурна е приказната за 35-годишната Озле Минан, мајка на две деца која неодамна го победила ракот на белите дробови. Меѓу расфрланите остатоци од автобусот, според медиумите, највоочлива била токму незината книга, насловена «Кога ќе заминеш ти, кој ќе плаче за тебе?». Овој 8 март Бурса го одбележува најтажниот празник на жената.